Играчите на Кют го вопекчиво, ги има сите услови да остварат сигурна победа против респектабилниот тим на Тиквеш, но не знаеја да ги искористат своите шанси. Згора на тоа, по катастрофалната грешка на целата одбрана на Кит Го, на која како крајен кумуваше голманот Дураковиќ, екипата на Тиквиш веќе во втората минута од продолжението дојде до водство од 1-0. Стрелец на голот за Кавадарчани во таа 47 минута беше Иван Ивановски. Се чини дека играчите на Кит Го физички беа далеку поспремни од гостите од Кавадарци и извршија вистинска обсада по голот на Игиски, која беше кондисирана со гол. Стрелец на изравнувачиот гол за Кит Го беше Мартин Стојанов во 65-та минута. Младиот играч на Кит Го до крајот на надпреварот имаше уште две 100-настотни шанси за постигнување на гол, но во првиот случај голманот Игиски фантастично одбрани, а во вториот Мартин Стојанов од идеална позиција шутираше високо над голот. На градскиот стадион во Штип, во исклучително ведар и атрактивна атмосфера, под светлоста на рефлекторите и во идеални услови за игра, домашните играчи ги разочараа своите симпатизери кои дојдоа во голем број. Трибините беа преполни и оваа гледка подсетуваше на добрите стари времења, кога Брегалница жареше и палеше во некогашната втора југославенска лига. За жал, играчите се гореа во желбата за успех и загубиа директен конкурент за освојување на второлигашката титула тимот на Борец од Велес. Резултатот Брегалница Борец 0-2 е реален одрас на состојбата на теренот, а стрелци на головите завелешени беа Георгиев во 7-та и Христов во 35-та минута. Еве ги комплетните резултати од ова четврто коло. Вардар Неготино Детонит 3-2, Кит Го Пекчево Тиквеш 1-1, Кожув Партизан Обршани 2-0, Плачковица Каменица Саса 2-1 и Брегалница Борец 0-2. Табела. На првото место е тимот на Борец со 12 освоени бодови, второ место Брегалница 9, на третото Кожув има 8, четвртото и петото место го дела Плачковица и Кит Го Пекчево со по 7 освоени бодови, шесто место Тиквеш 6, седмо место и осмо Вардар Неготин и Партизан Обршани со по 3 бода, деветто место Каменица Саса 1 и на последното десетото место тимот на Детонит без освоени бодови.